Преку организациите Феликс и Сфера ве водам на летен камп за лидерство, демократија и пожарникарство. Неодамна во Струга се одржа летен камп за лидерство, демократија и пожарникарство, на кој учествуваа и битолчани волонтери од организациите Феликс и сестринската Сфера. Првиот човек на Сфера, Милчо Дули, не запозна со идејниот проект на летниот камп. Во овој период имавме еден камп што се одржа во Струга од 14 до 18 август, која тема беше лидерство. Значи, како да се развијат лидерските способности на младите луѓе. Значи, Сфера учествуваше исто како и Феликс, кој Феликс е основач на овој камп. И овој камп се одржува веќе четврта година поред. И Сфера и Феликс секоја година се учесници на тој камп. Значи, поентата на кампот е преку неколку теми да се развијат лидерските вештини, од кои преку пожарникарство, преку спортски активности или спортски клубови и преку организации што работат за лидерство и демократија. Предавањата по лидерство и демократија посебно интересни ги направија студентите на политички науки, кои со сериозен пристап кон темите правеа споредби за актуелната политичка ситуација во трите држави Шведска, Босна и Македонија. Значи, ваквите волонтерски служби помагаат многу на нас младите, затоа што ни даваат можност да размениме искуство пред се. Конкретно јас и мојот колега Жарко бевме на работилниците за лидерство и демократија, заедно со волонтерите од Шведска. И можам да кажам дека имавме можност да научиме многу нови работи за системот во Шведска, како функционира таму. Меѓутоа и ние како студенти тука на политички да пренесеме, нели, од искуството кај нас во Македонија. Искуствата, значи, од овие кампови се големи, бидејќи на нив се убавуваат некои вежби кои што претходно ги научивме во Шведска. Во Шведска кога бев, учествував на, така да речам, еден камп кој што беше за пожарникари. Имаше навистина доста добри вежби на кои што можеби по некои беа исцрпувачки, но сепак научивме доста. Од нив применивме многу тука кај нас во Струга и одлично си поминуваме. Развивањето на пожарникарските вештини беше искуство кое долго ќе го паметат учесниците на овој летен камп и кое со сигурност ќе им користи во животот. Искуството нормално беше неверојатно. Научивме многу, значи, вештини за прва помош, односно како всушност луѓето во Шведска ги практикуваат тие работи. Значи, научивме да даваме прва помош доколку некој човек, значи, му е потребно на некој човек. Исто така, значи, научивме како да гасниме пожари, да спасуваме луѓе во давење, луѓе во несвест и слично. Значи, во секој случај овој камп беше од голема важност за нас, како, значи, за другите, значи, луѓето од другите земји, затоа што сепак вакво нешто не може да се види, да се научи секој ден. Мислам дека часовите кои што ни беа давани беа, значи, од многу големо значење. Јас, мислам, бев лидер на пожарникарите. Имаше доста вежби од значење, пошто кај нас ги нема тие. Мислам, обуки на децата во против пожар, против таква работа. Тоа беше добро, мислам, една обука за волонтерите наши. Бевме и во Шведска, имавме добар тренинг од страна на пожарникарите во Шведска. Феликс и нејзиниот лидер Дијана Ѓоргиевска, заедно со нивната сестринска организација Сфера на чело со Милчо Дули, продолжуваат со зацртаните активности. Наредни активности ни се, имаме во склоп на проектот Лидерство и демократија работилници на разни теми за менаџмент и лидерство. Сфера планира неколку тренинзи тука, значи, во Битола за млади волонтери пожарникари, но исто така и во Шведска кај нашите партнери. Значи, се радувам што ритамот на градот го следи ритамот на младите волонтери во Битола и исто така учествува во некои активностите што ние ги одржуваме. Летниот волонтерски камп во Струга беше едно искуство повеќе за овие млади луѓе кои допрва треба да се интегрираат во државниот систем и да придонесат за подобрување на истиот, благодарение на знаењето и вештините со кои ќе се здобијат. Токму поради тоа ја поздравуваме идејата за овој камп и им честитаме за истата на невладините организации Феликс и Сфера.